По домашните вести продолжуваме и со вестите од регионот и од светот. Дејан Андоновиќ ми се придружува во студиото каде што ќе зборуваме за последните случувања. Протестите во Србија се уште се актуелни. Вчера студентите останаа цела ноќ и утринава се уште се пред националната телевизија во Србија. Практично не само што се актуелни, туку влегуваат во својата, би рекол, најжестока фаза, бидејќи по неколку месечното протестирање, студентите и натаму продолжуваат да протестираат, има тука и граѓани во протестите, има тука и уфрлени веројатно елементи, не знам. Имавме изминатата ноќ инциденти, напади. Она што е ново е дека студентите ја блокираа РТС, националната српска телевизија, и РТВ, националната, односно покраинската војвоđанска телевизија, каде што најавија блокади 22 часа, значи од утринава овие две телевизии се блокирани. Причина за блокадата е да не им се дозволува на вработените да влегуваат, се додека овие два национални ТВ сервиси не почнат да известуваат за она што се случува, бидејќи и ние сме сведоци, тука гледаме на кабелските телевизии дека освен оние што имаат N1 и Нова РС, никој друг не известува. Сега па овие известуваат па на еден друг начин, така да во Србија не е подвоеноста, туку потроеноста, бидејќи имаме власт предводена од Вучич, имаме опозиција која е разединета и ги имаме студентите и дел од граѓанското општество кои бараат промени во системот, не бараат да падне Вучич или да дојде Джилас или некој од опозицијата, туку бараат да се смени општеството, бидејќи ова до сега што се случува за нив не е прифатливо. Значи имаме протест, имавме синоќа инциденти, беше нападнат, утринава го гледав, српскиот претседател Вучич го посетуваше припадникот на жандармерија на кого буквално окото му истерано, бидејќи бил нападнат додека обезбедувал простор. Тоа не го направиле студенти, веројатно се знае дека се уфрлени елементи, и сега се тоа е увертира за она што ќе се случува во сабота, кој ќе биде централен протестен собир, митинг во Белград, по низата протестни митинзи во Ниш, Нови Сад, Крагуевац, во поголемите српски градови. За сабота се планира голем митинг, каде што ќе дојдат сите незадоволни граѓани, предводени од студентите. Сега, ова е причина за драматичното предупредување на српскиот претседател Вучич, кој вчера по кој знае кој пат, вонредно обраќање во живо имаше. Се разбира, вчера за прв пат можеби не гостуваше на тие телевизии кои му се блиски, како што е Пинк, туку гостуваше на РТС, на националниот сервис, каде што предупреди дека се подготвува голема револуција во сабота, насилна, и се закани дека сите оние кои ќе направат било што против, како што рече уставниот поредок на Србија, ќе бидат брутално возвратено, односно ќе бидат уапсени и кривично ќе одговараат. И ми се чини дека овие протести кои се пред радиотелевизија Војводина и РТС се како увертира во сето тоа. Вучич вчера предупреди, имаше едно драматично обраќање каде што рече дека имаат сознанија за насилство, дека од три страни планираат да влезат, дека планираат да влезат насилно во српското собрание. И тоа е едно веќе видено сценарио, барем ние што се малку постари знаеме и 96-7 за студентските протести, знаеме и 5 октомвриските протести кога гурна режимот на Милошевиќ. Денеска, случајно или не, е годишнина од смртта на Милошевиќ, кој почина во затворот Шевенинген во Хаг. Значи, некако ништо не се поместува, тука работите одат на Балканов некако на полошо, а се разбира Србија како најголема и централна земја со централна позиција. Тука, веројатно, се прекршува преку неа. Останува се надеваме дека нема да има насилство и бруталност во сабота, како што предупредува српскиот претседател Вучич, кој помалку го вчера во својата изјава малку имаше и тон на алиби, дека планира српските власти нема веќе да ги толерираат протестите, во смисол на тоа дека и студентите па има едни вистинско интелектуални протести каде што не направија никаде насилство, но тие уфрлени групи секогаш постојат, знаеш, и тие можат понекогаш да го сменат токот на планираните протести. Од друга страна, има и контрапротести во смисла
написал на студенти кои сакаат да учат, бидејќи вчера српската влада им се закани дека ќе ја загубат годината, нешто тие што многу загубија и од настава. И од настава, но сега ако ја загубат и годината, тоа ќе биде дополнителен удар, ама и извор на дополнително незадоволство, што не знаеме како ќе избликне не само во сабота каде што се најавени протестите, туку и до тогаш и од тогаш. Еве видовме синоќа имаше насилство и денеска можеби ќе има, не знаеме. Всушност имаме и ние некое искуство 2017, па бевме сведоци на тие некои работи кај нас, видовме како сето тоа може да се одвива, бидејќи имате две страни, а секогаш некоја трета се упикува Ја користи шансата да фрли некое друго светло. И за крај на целата оваа приказна, плановите ќе видиме како ќе поминат деновите до сабота и како сабота ќе помине особено, бидејќи фокусот на не би рекол регионот, туку и на Европа ќе биде токму во Белград за промена, како и секогаш. И морам да кажам дека Вучич планира, ако сето тоа испадне како што они планираат да го спречат сето тоа, на 28 ми се чини март, да направат тие митинг на незадоволните српски граѓани од ова што се случува со протестите, бидејќи како што рече Вучич, нели, како и секоја власт, овие сите протести ја уназадуваат Србија, го невозможуваат него да има напредок Србија во овие тешки моменти. Од друга страна, блокирана е Србија евентуално да влијае врз процесите во Република Српска, каде што знаеме дека и таму српскиот ентитет предводен од Милорад Додик се соочува со кривична одговорност, па можеби и затвор, нели доби таква пресуда. Сега за сега Косово е мирно, но може и таму ова да биде искористено, што е и нормално, додека Вучич се е фокусиран и Белград со протестите во Белград, не може многу да се занимава со другиве овие точки кои се во негов интерес, во српскиот интерес и влијание. Тој најави за 28 огромен масовен протест за да им покаже на овие, како што рече сега, колку всушност луѓе го поддржуваат, а колку не. Сега уште за крај на овој разговор ќе видиме оваа недела треба да биде изгласана и нова влада, бидејќи ќе потсетам владата на Вучовиќ падна и владата на Вучовиќ падна, треба да има нова влада, што дополнително може да ги подгрее страстите во пресрет на сабота кога се очекува голем масовен митинг и се надевам митинг без насилство. Пред да го означиме крајот на овој разговор, да се пренасочиме малку на уште една актуелна тема. Саудиска Арабија е местото каде што ќе се сретнат делегации од страна на Соединетите американски држави и од страна на Украина. Во меѓувреме Москва жестоко нападната со жртви ова утро. Па, ова е логичен след на состојбите. Ајде, Саудиска Арабија, таму треба да седнат Украина и САД да се договорат, за да можат подоцна да седнат да разговарат САД и Русија, за да на крај седнат Русија и Украина и да ја сопрат оваа војна, но бидејќи знаеме како е односот на администрацијата на Трамп и покрај тоа што тој се менува од ден од ден, а знаеме дека Зеленски е ставен во тесно, пуштен низ вода, какви све веќе не квалификации дадовме новинарски изминатиот период. Вчера беше и Зеленски у Саудиска Арабија, беше и Рубио, шефот на Стејт департментот, тие не се сретна. Од друга страна, знаеме дека Русија изминативе 2 дена направи жесток напад врз Курск. Тоа е онаа област, зборувавме вчера, руска, која е под украинска контрола и која повеќе од 8 месеци е во украински раце и кој беше главен адут за евентуалните преговори и размена на територија ако седнат на преговарачка маса. Русите тоа одлучија да им го земат на украинците, извршија жесток напад и прашање на време кога ќе бидат потиснати украинците од руска територија. Сега, украинците како возвраќање ја напаѓаат Москва, овие напади се можеби одмазнички, јас не знам сега, не можам да проценам, или се одмазнички или целни, но се зголемува нервозата на теренот, а реторички ние сме близко до примирие. И сега тоа е една, би рекол, дволична ситуација која знаеме како ќе заврши. Значи, Украина вчера доби од Вашингтон наредба да се согласи на отстапки територијални, а тие територијални отстапки, ќе потсетам, се 21% од
украинска територија, тоа се нели Крим, Донецк, Луганск, Запорожје и Херсон. Значи тука нема разговор, тука е веќе поставено се, Европа не се согласува и Украина не се согласува до главниот збор во моментов го има Трамп и Вашингтон и ќе видиме дали тоа може да вроди со некаков мир. Она што е се поизвестно е дека нема да биде мир, ќе биде некакво ладно примирие, замрзат конфликт кој подоцна само ќе ескалира, бидејќи кога завршуваат еден конфликт на штета на другата страна, независно кој е во право, кој не е во право, тогаш доаѓа до нови тектонски промени. Значи, Украина сега одмазнички нападна, утринава Москва ја нападна. А какви се сигналите на Вашингтон, само тоа за крај ќе кажам, вчера Твитер или социјалната мрежа поново X беше падната 2-3 пати и незиниот собственик и човек кој е еден од најблиските соработници на Трамп, Илон Маск утринава изјави или ноќеска како му доаѓа, изјави дека бил цел на хакерски напади од Украина, што само го покажува сигналот како Вашингтон гледа на Украина и на актуелното раководство во Зеленски. Останува прашањето, јас тоа ностоп ќе го кажувам од сега па натаму и го кажував, што ќе утре, кога се ова ќе заврши, какви отставки се согласил Путин да направи на сметка на Русија, ако се зема предвид дека Трамп толку многу му е наклонет у цела ова приказна. Знаеме, Трамп е бизнисмен, но и американската политика воопшто секогаш прво ви даваат за да земат нешто. Нема да ви дадат за да не земат ништо или нема нешто да ви дадат ако не ви е платено. Дали тоа ќе биде Кина, дали ќе биде тоа односите со Кина, со Тајван, дали ќе биде нешто на Блискиот Исток, интересите на Русија, или можеби во Африка каде што русите под превезот на овие војни преговори со Трамп имаат заземено доста добри позиции, ги протераа французите од таму, останува да видиме. Останува да видиме и да известуваме се што ние ќе да знаеме. Благодарам Андуновиќ што и ова утро беше заедно со нас, а вие почитувани останете уште неколку минути заедно со нас.